дали професорот има шанси на овие престојни избори, јас сум убеден дека на Република Македонија и на граѓаните на Република Македонија веќе им е здосадено, веќе им е дојдено преку глава од квази политичари, од квази функционери, од квази кандидати за претседатели кои што во една ваква ситуација ми наликуваат исто како онаа приказна меѓу полжавот и соколот кога се нашле на врвот од планината. Исто така сметам дека во оваа ситуација на граѓаните на Македонија им е смачено од личности кои што на Македонија и на претседателската функција гледаат како на врвен ловен трофеј или како на нивен највисок успех, освојувајќи го врвот на политичката македонска сцена. При тоа сигурно не водејќи сметка за Македонија и за македонските национални интереси. И оттаму, повеќе сум убеден дека моите шанси се не големи, туку најголеми на овие избори, од причина што конечно на Македонија и треба човек од народот, човек за народот, човек кој што има визија, кој што има доблест, кој што е одговорен, човек кој што секогаш ќе застане за своите постапки и јавно ќе одговори на сите предизвици. И во однос на дилемата на некои луѓе кои што ги среќавам постојано, дали ќе биде примена мојата кандидатура, со оглед на тоа што, еве, сите сте сведоци дека јас во моите појавувања во јавност, со моите анализи, честопати тие се испротивни на владеачката партија, поточно на мојата партија, дури некогаш и критични. Меѓутоа, тоа е од аспект дека јас, навистина, како човек, пред се сум полојален на мојата држава, на моите граѓани, отколку на некој партиски авторитет.